Денеска славиме 14 години угледа и тоа е веќе близко до 15 години. И мислам дека јас како ректор кој сум од почетокот на универзитетот овде како структурите на универзитетот, генерално би требало да бидеме задоволни од она што успеавме во овие 14 години да направиме. Иако 14 години е многу мал период да нешто се каже позначено за тоа што се случувало на универзитетот, што е тоа што е направено, кои се тие значени придобивки на во образованието, во сегментот да кажеме на високото образование, во едукацијата на младите, на студентите. Сепак мислам дека е тоа премал период да нешто се зборува посериозно за тоа докаде стигнавме, каде сме. Дали го најдовме правиот одговор на сите прашања кои ги поставивме во основањето на универзитетот или не? Генерално универзитетот од почетоците до сега се разликува многу, значи има напредок во многу аспекти, од човечки до материјални услови подобри, раст на одредени факултети, посебно многу голем и динамичен. Значи генерално позитивно е оценувам и стапката на развој и моментално постигнатите резултати. Секогаш можеме да бидеме нели подобри, меѓутоа сметам дека универзитетот се развива со добро темпо и дека треба да продолжи со овој интензитет на развој. А за тој краток период од 14 години успеа да се постигне многу. Универзитет Гоце Делчев е еден образовен центар во источниот дел на нашата република. Многу студенти поминале, многу студенти студираат на Университет Гоце Делчев, многу професори станаа дел од овој универзитет, се отворија многу факултети, моментално се 15 единици кои што успешно работат на најразлични истражувања, успешно работат на развој на нови студентски програми, успешно работат со своите студенти. Јас како ректор на универзитетот во овој момент сум задоволен од тие 14 години. И само ќе споменам дека во задни десетина години на релевантните бази на рангирањето на универзитетите во светот и на рангирањето на универзитетите во Македонија кои ги офаќа тие бази, тоа се Geotong базата, тоа се на Универзитетот во Шангај, тоа е вебометриксот кој се рангираат веб страните на универзитетот и тоа е да кажеме Униранг, Европската мрежа за рангирање на универзитетите. Ние како универзитет позиционираме второ место веќе десетина години, тоа стабилно го држиме второто место во рамките на универзитетите во Република Северна Македонија. И мислам дека тоа е доволен аргумент на тоа да кажеме што сте направили во овој период. Моментално поминуваме можеби една од најтешките години од формирањето на универзитетот, но не само за Универзитет Гоце Делчев, туку воопшто за високото образование по цел свет и воопшто за цел свет. По Втора светска војна ова е најголем предизвик. Така да по изминатата година, по сето она кое што успеавме успешно да го одговориме, односно да успееме успешно да ја спроведеме целата настава онлайн, да ги организираме нашите активности онлайн, дадовме добар одговор, со тоа на еден начин ја трасиравме нашиот пат за наредните години. Верувам дека технологијата ќе игра голема улога и во наредниот период, така да верувам кога ќе помине сето ова, дека ќе имаме некој, предпоставувам, хибриден модел на работа, во кој што ќе можат студентите да ги обавуваат поголем дел од работите онлайн, но за потребите на наставата ќе се вратат во предавални, во лаборатории и со тоа ќе дадеме некој по-различен, по-динамичен, по-модерен пристап во образованието. Но сепак ќе видиме како ќе се одвива целата ситуација во текот на наредните години. Според мене, очигледно е дека нема да биде, иако имаше одредени ставови дека целосно ќе се замени физичкото присуство со далечинско држење настава на далечина, најверојатно дека тоа ќе бидат некои хибридни модели на образование. Дефинитивно видовме дека и едното и другото имаат свои недостатоци и доколку добро се организираме, можеме да ги искористиме добро, да ги комбинираме предностите и на новите технологии кои што ги видовме како функционираат и на оние класични пристапи во образованието. Верувам дека тука треба некаде да ја најдеме средината. Ако се ги искористиме позитивните сознанија од тоа што ни се случуваше, сметам дека
можеме да дојдеме до некои комбинирани хибридни модели на образование кои што ќе овозможат поефикасна настава, поквалитетна настава, поголемо знаење за студентите и во крајна линија напредок на целото општество преку тоа поголемо знаење и искористување на ресурсите. Не би требало да бараме повеќе од тоа што не успеале да направиме во веќе 14 години. Тука ги вклучувам сите оние кои биле дел од екипите на универзитетот, од почетокот на формирањето на универзитетот, од првиот ректор професор Дмитрев, па се до сега јас, па утре ќе дојде некој друг, помлад веројатно, кој ќе продолжи активности на универзитетот, и мислам дека универзитетот во тој поглед не треба да има некоја голема грижа во тоа дека ќе обезбеди доволно добар развој на она што се случува на универзитетот. Оваа година, ја веќе втора година, се наоѓаме во една специфична положба која не овозможува, Бог знае какви, да кажеме, активности поголеми на универзитетот. Максимално се трудиме да ги задржиме сите релевантни основи на кои почнува универзитетот. Максимално се трудиме да студентите добијат она што може да добијат во овој момент. И мислам дека тоа го правиме на начин на кој го прават и другите. Тука не застануваме многу за сите светски универзитети во поглед на примената на модерните информатски технологии и примената, да кажеме, на технологиите на учење на далечина. Така да мислам дека во овој момент е тоа максимум што може да го дадеме на студентите, го даваме максимумот од нас. Јас сум благодарен на сите наставници на универзитетот. Веројатно развојот треба да се базира на овие лаборатории, значи на нови, на проширување на капацитетите, на овие нови воведување на нови капацитети, за да се искористи максимално потенцијал, човечкиот потенцијал кој што го имаме. Веќе има и планови пред се на засилување на одредени образовни лаборатории кои што ќе овозможат поефикасен трансфер на знаењата спрема студентите, но и овие центри кои што ги имаме научни да ги трансферираме фактички во места каде што преку директно учество на студентите, постдипломците и докторантите кои што ќе истражуваат, да им овозможиме да се стекнат со сосема нови и напредни знаења. Во овој момент јас сум задоволен од она што го прават наставниците во делот на објавувањето на научни публикации. Мислам дека времето кое доаѓа, најверојатно поголема можност ќе имаме веројатно да престане пандемијата, да почнеме позначено да ги поддржуваме истражувачки групи на универзитетот, на единици на универзитетот во делот на поголемо нивно афирмирање науката и во делот на објавувањето на позначени истражувачки активности и позначени теми во истражувањето, и мислам дека времето во кое доаѓа универзитетот ќе одговори на прашањата кои се во таа насока на тоа да бидат една зајакна истражувачка структура. Моментално, значи, студиските програми кои што ги имаме на Университет Гоце Делчев се прилагодени, целата настава е прилагодена према таа нели онлайн настава, но во наредниот период, во наредниот конкурс веќе ќе имаме намален концентриран број на студиски програми кои што го направивме намерно за да понудиме по-компактен еден универзитет пред нашите студенти. Сето тоа ни овозможува да ги искористиме максимумот од нашите расположиви ресурси и човечки и други ресурси кои што ни се потребни за спроведување на студиските програми. Во однос на проектното работење моментално се развиваат, нели, се дефинираат тие студиски програми за втори и за трет циклус кои што ќе бидат исто во таа насока и за интернет и исклучување на онлайн активности и нели секако класичниот начин на спроведување на настава. Реков дека времето кое доаѓа е подобро и уште еднаш сакам да им честитам јубилејот на сите вработени на универзитетот, тоа е патронниот празник на универзитетот 27 март 14 години угледа. Уште еднаш им посакам добро здравје, бидејќи во момент ништо друго не е поважно од здравјето што го имаме, или здравјето треба да го зачуваме, и реков, посакувам да на 15 години бидеме сите на број во една сосем друга атмосфера, една поубава атмосфера, едно поубаво утре, за да можеме да направиме еден пресек на универзитетот и да завршиме едно поглавје на универзитетот и да отвориме ново поглавје на универзитетот кој ќе го отворат новите генерации кои доаѓаат после нас.